Аднан Селмани. Ова е човек кој што во два наврати има земено во тендери од општина Тетово некаде околу 150.000 евра. Значи 150.000 евра има земено од општина Тетово. Не само тоа, во исто време Аднан работи две работни места. Министерство за економија и труд, 35.000 денари секој месец, Министерство за култура и туризам, 35.000 денари. Веројатно му се договорени со министерот Дурмиши во Министерство за економија. Во култура сум слушнал дека е многу јак тој од Влен, што е заменик министерот, и дека он ги договара овие работи. Значи, ние имаме човек кој што во исто време работи во општина Тетово, во Министерство за економија и труд и Министерство за култура и туризам. И неговата фирма во исто време, во 4 години, има земено 150.000 евра во тендери од општина Тетово. Па има ли поголема лудило од ова? Овој човек ја чини државата веројатно пола милион евра. Еден човек на Билјал Касами. Вака ли ќе го ресетираме системот? Вака ли ќе ги менуваме работите у државата? За ова ни е криво правосудството, обвинителите, судиите се. Заев е крив за ова. Венко Филипче, Апасиев, Али Ахмети, кој е крив за ова? Кој е крив за ова? Вреди ли овој човек пола милион евра? Државни пари, пари на граѓаните. Целиот данок кој што го платила една фирма е отиден за 4 години да се храни Аднан Селмани. И после локалните избори, на кои што ВМРО-ДПМНЕ отворено му даде поддршка на Влен, ќе правиме рестарт на системот, ресет, мало сутра. Да не се лажеме. Бараат поддршка за да го продолжат мандатот и да го продолжат пристапот до 6 милиарди евра буџет на оваа држава секоја година. За тоа бараат.